Почитувани гледачи, почитувани пријатели, ако ви се допаѓа нашиот канал и нашиот подкаст, јас и мојот тим би ви биле благодарни ако не заследите и притиснете subscribe. Како да приметиш кое дете од 30 деца има потенцијал да биде жртва, а кој да биде насилник? Ризик да бидат жртви на булинг се деца кои што се воспитани да бидат потивки, поповлечени, можеби имаат пониска самодоверба, се несигурни, потешко се снаоѓаат во конфликтни ситуации, или пак можеби дечиња кои што се различни или се перцепирани како различни, независно дали по изглед, по некаква развојна потешкотија. Дали физичкиот изглед исто може да влијае? Може, апсолутно. Статус, физички изглед. Зошто молчат? Зошто не кажуваат? Зошто дома не би кажале децата? Доживуваат страв, плашени се, чувствуваат психолошка загрозеност, чувствуваат срам, чувствуваат и вина, може да чувствуваат безпомошност, немоќ. Прво имаат страв дека насилството може да се влоши доколку они го кажат и ја заземат позицијата на предавници, нели, на тужибаби. Идат во зоолошка градина, го тепаат слонот, го тепаат, мислам, тоа е не знам од каде доаѓа таа агресија. Емоционалната интелигенција, емпатијата, како да ја развиеме кај деца од 10 години, од 12 години? Па таа може да почне да се развива уште од многу порана возраст, во првите години, во формативните години, и во предучилишните периоди и во училишните периоди. Каков совет прво би им дала на родителите? Да бидат присутни, да задржат комуникацијата со децата, да се фокусираат на градење на доверба со децата, да ги учат на вистински вредности, да им даваат љубов, да им даваат внимание, да зборуваат со нив. Мислам дека тоа е една од најважните работи. Многу важно и тие самите си даваат и време за себе и за сопствениот личен раст и развој, затоа што нели се најважниот модел од кој што децата секојдневно црпат. Почитувани гледачи, почитувани слушатели, добродојавте во нова епизода на мојот подкаст. Општествената епидемија моментално што владе на врсничко насилство навистина зима огромен замав. И беше неминовно да се направи една емисија на која што ќе ги согледаме причините зошто тоа се случува. Дали порано било помалку и сега има повеќе. Дали има начин тоа да се спречи, кои се последиците кај децата. Едноставно решив да направам емисија која што ќе посветиме внимание, кое што мислам ќе ни се разјаснат многу работи и кој едноставно ќе ни даде некакви решенија, се надевам. Денеска имам психолог и психотерапевт, моја пријателка долгогодишна и експерт од оваа област. И мислам дека ќе ни ги даде основните одговори. Тоа е Ивана Хаџиванова. Ивана, добро дојде во мојот подкаст. Добро ве најдов. Благодарам за поканата и ми е голема чест што сум тука и што ќе збориме на оваа исклучително важна и можна актуелна тема во овој период за сите нас. Да, мислам дека ја и ти договараме долго време емисија и некако ова се бевме некако зафатени кога да се направи, али ова буквално мислам не присили на некој начин да ја направиме емисија, бидејќи ја цело време ја нарекувам епидемија што се случува, мислам дека секој ден има некаков инцидент. И прво би ти поставил едно прашање кое што ме интересира, бидејќи долги години се занимаваш со оваа работа. Дали сметаш дека порано имало врсничко насилство повеќе или помалку, или сега луѓето повеќе тоа го потенцираат? Што е твоето мислење? Па, ако добро размислиме, уште од наше време, ние може да се сетиме на доста примери за врсничко насилство, иако тогаш нели ја немаше технологијата и телефоните, па веројатно не толку многу гласно се слушаше и истото се гледаше. Меѓутоа, од друга страна пак, да, може да се потврди дека има одреден пораст, кој што е, можам да кажам, загрижувачки во однос на врсничкото насилство и за жал, еве последниот месец некако сме сведоци на примери на истото кои што бараат подигнување на свесноста и една јавна дебата која што би одело нели во насока на
помош како да општествено се справиме со Не, и истото. мислам дека она кој што гледам, она секоја наредна информација се пострашно. Не е она да речеме имаш идентични инциденти, туку се гледаш пострашно, тоа се по нешто што Сурови. не можеш да го замислиш тоа дека било. Ја порано мислам дека у наше време имаше такви варијанти, иако зборам наше време колку неколку години да има, веќе доста години. Да. Ама некако мислам дека тоа се решаваше помеѓу фамилиите, учителите, некако како да имаше некаква поблиска релација на тие и некако ги решаваа тие проблеми, не знам, или што викам јас може да се ставаа под перница па не се ни гледаат толку. Повеќе фактори има за истото, меѓутоа ете можам да дадам фидбек и од тоа што се случува у секојдневната пракса, значи дефинитивно е подигната загриженоста кај родителите, та дури доаѓаат и родители на помали деца кои што превентивно доаѓаат од што се уплашени да не нивното дете изврши некакво насилство или па биде нели таргет и мета на било каква врста на булинг. Дефинитивно мислам дека општо е влошена ситуацијата и можам да забележам вака од секојдневната пракса, некаде околу после пандемијата, после ковидот, можеби е поврзано со стресот кој што го доживеавме. Во тој период можам да кажам дека имавме и доста голема настапка и на семејно насилство, а знаеме дека доаѓа како еден циклус, односно семејното насилство. Да, ти се занимаваш со таа област, така да веројатно ги гледаш и двете страни, така да гледаш и семејно насилство, гледаш и булинг. Да. Така ти И работаш. е нешто што е поврзано и што како циклус од семејството може нели може да има директно влијание да насилството се манифестира нели и преку децата да се појави и во училишната средина. Веројатно тука допринесува и технологијата. Допринесуваат и општите општествени и светски фактори, нели се соочуваме како да кажам на неколку месеци настанува се некаква криза. Нели беше пандемијата, па има нели војни, има инфлација, има економско, луѓето се чувствуваат загрозени и чувствуваат напнатост, бидејќи живееме во време на една поликриза и веројатно тоа влие на возрастните, па влие и на децата, а тука се и телефоните кои што прават да децата секојдневно се изложени на се повеќе агресивни содржини и веројатно и тоа е некако фактор кој што придонесува да се има да има поголема застапеност. Да. Добро, ние направивме еден шаблон, да речеме, бидејќи јас знаеш, јас сум хирург и сакам попрагматични работи, иако кај тебе не се до тој степен прагматични, имаш некоја сива зона која се прави во психологијата реално. Да дефинирам, ме интересира прво булингот дали значи само физичко насилство или представува и друг тип на насилство, или конкретно булингот што представува, еве наједноставно објаснете. Булинг представува едно континуирано, повторувачко насилно однесување, кое што е свесно, односно е намерно и има присуство на дисбаланс на моќ и во суштина е однесување кое што има за цел да се наштети на одредено лице, односно на одредено дете, адолесцент, и да се направи штета која што може да биде физичка, социјална, психолошка и слично. И многу често булингот не е само еден едноставен конфликт помеѓу две деца, него најчесто станува збор за група на деца, односно има една групна динамика во која што постојат нели сторители на насилството, постојат деца кои што се сведоци, кои што или односно може да се каже дека делумно учествуваат или се пасивни посматрачи кои што може делумно да го одобруваат постапувањето на децата кои што прават булинг, а секако постои и жртвата и постојат луѓето најчесто кога ќе слушнат булинг мислат на физичко насилство, меѓутоа постојат повеќе форми. Дури можам да кажам и почесто знае да биде другите форми, посуптилни форми, во смисла на пример вербално насилство во кое што детето се понижува јавно, се исмева, се навредува, му се измислуваат прекари и слично, или пак можеби е психолошко емоционално во кое што детето се заплашува, подложно е на закани, му се смислуваат лаги и невистини, тоа спаѓа во форма на социјално, односно релацијско насилство, кое што е доста тешко затоа што опфаќа голема група на луѓе. Во формата на социјално насилство исто така спаѓа и
нели покрај лагите и ширењето на лаги и невистини, исклучување од групата, што за адолесцентите е и tekako непријатно искуство, бидејќи имаат огромен страф од исклучување и неприфаќање, имаат силна потреба да имаат припадност на нивната социјална група и секако дека тука е и сајбербулингот, не смееме да го заборавиме, кој што е форма на онлайн насилство, е многу распространет и во суштина сајбербулингот прави едноставно кажано да детето нема веќе безбедна средина, бидејќи нели ако порано кога имало булинг немало телефони, ќе отидеш дома и барем дома се чувствуваш безбедно и заштитено, а сега немаш каде се чувствуваш, да, тоа има логика цело време. Сегде си ствари ти можеш да подложен на тоа. И детето го има телефонот 24/7 и многу добро знаеме колку брзо нешто може да отиде да е вирално, и тоа може да биде во форма на исмејување по социјални групи, исклучување, да, тоа е страшно више. споделување на слики, видеа, монтирање на слики и видео со вештачка интелигенција, нели да. Сега и така. И тоа да речеме од оваа дистанца тогаш би го поставило на прашањето. Дали ти да влезеш во клас од 30 деца? Дали можеш да приметиш кое дете би можело да биде насилник, а кое би можело да биде жртва? Како да приметиш кое дете од 30 деца има потенцијал да биде жртва, а кој да биде насилник? Дека не значи ако некој дете, да речеме, прави у народно белјаджи или како го вика, да биде по-диво или така, не значи тоа дека прави булинг. Така, не секој закачање и закачање значи дека детето е лошо дете или дека прави такви работи. Значи, дали можеш од психолошки аспект, од твој аспект стручен, да кажеш кои деца се, да речеме, најчесто жртви, а кои се најчесто насилници? Прво сакам да кажам дека нема едноставно правило, нели, пошто далеко од тоа, така е. Милион примери и тоа е како спектар на однесувања и форми во кои што булингот може да се манифестира, има илјадници примери. Меѓутоа, и многу е важно и нели да не ги етикетираме децата, меѓутоа постојат некои фактори кои што се индивидуални, училишни, социјални и семејни, кои што може да направат едно дете да биде поранливо, дали ќе биде подложно на булинг, или ќе може да манифестира некакво насилно однесување. Обично дечиња кои што имаат потенцијал, да речеме, односно ризик да бидат жртви на булинг, се деца кои што се воспитани да бидат потивки, поповлечени, можеби имаат пониска самодоврба, се несигурни, имаат потешкотија да социјално се справат со социјален притисок или да се адаптираат, имаат потешкотија да постават граници, потешко се снаоѓаат во конфликтни ситуации или кога ќе се соочат со некаква агресија, или пак можеби дечиња кои што се различни или се перцепирани како различни, независно дали по изглед, по некаква развојна потешкотија, по статус и слично, така што има некакви фактори кои што може да допринесат. Од друга страна пак, деца, тук во преходната група спаѓаат и деца кои што се посензитивни, емоционално почувствителни. Так. Од друга страна пак, деца... Дали физичкиот изглед исто може да влијае? Може, апсолутно. Статус, физички изглед, так. Дали висина и слично, било која варијација, затоа кажуваме дека се различни или се перцепирани по нешто, или можеби начинот на кој што одат, начинот на кој што зборуваат, така да децата поприлично знаат да бидат перцептивни на тоа. Од друга страна пак, ризик фактори кои што може да допринесат да едно дете или да се видат во позадината на некакво агресивно однесување, се потешкоти во емоционална регулација и бихевиорални потешкоти, односно потешкоти да детето се регулира себе си во однесувањето.
недостиг на емпатија и емоционална интелигенција и емоционална регулација, со тоа што тие деца кои што имаат тенденција за да извршат некаков агресивен акт и слично, имаат потешкотија да ги препознаат другите емоционални граници и прават пречекорување на истите. Може да има десензитизираност на туѓото страдање, кога веќе збориме за емпатијата. Од друга страна може да бидат деца кои што имаат потреба за статус, моќ, доминација, сакаат да се покажат во групата. Можам да кажам дека врсничкото насилство има тенденција да се зголеми кога има колку е поголема групата на деца, никој да се случува еден на еден. Поблукат. Може да се случи еден на еден, но најчесто станува збор за групи. И мене стално било, извини ке те прекинам, ми било интересно кој е ај прво што ми е чудно дека последниве видеа што ги гледаме што се вртат се девојчиња. Дека јас мислам сум сметал дека претежно машки се поподложни на ова. Значи последните 3-4 се група на девојчиња онака душманско тепање на другото дете. Мислам тоа ми е онака не можам да го и сум си викал кој е покрив тој што го удира или тој што го снима детево. Тоа е за мене има идентична тежина. Ти да седиш и да го снимаш тоа дете, дека некој друго мислам дека има иста тежина, не гледам разлика тој што удира детето и тој што го снима детето. По принцип, не знам, мене ми е само онака запрепастен сум до каде иде таа агресија. Станува збор за еден комплексен феномен кој што апсолутно за мене, бидејќи работам и со деца, и со адолесценти, и со возрастни, нели, меѓутоа секојдневие да се слуша тематиката за булинг, така што подеднакво може да се слушне насилното однесување и за женскиот пол и за машкиот пол. И кога веќе спомнавте, нели, за сторителите, за сведоците, станува збор за една комплексна динамика. Може и да не значи дека децата што се сведоци го поддржуваат истото, меѓутоа доста често знаат и таа позиција е комплексна, знаат од страв да снимаат. Не да снимаат, него од страв да не превземат нешто. Тие што снимаат секако дека апсолутно нели делумно учествуваат во самиот чин на насилство, меѓутоа збориме и за децата кои што се сведоци, нели, пошто може да има деца што се смеат, деца што навиваат, што го поттикнуваат истото што снимаат, зборам но и деца сите, кои што читаш седат и од страна, тоа ми е најинтересно од целата работа, мислам. Да речеме, има ли возраста кога започнува по тебе? Кој е најмалата група да се што ги имала, дека се случува како таков? Кога се очекува да започне тоа по тебе? Мислиш може прво деление? Нема никакви ограничувања, меѓутоа можам да кажам дека веројатно со оглед на тоа што пубертетот и предпубертетската и пубертетската возраст најдоминантно е нешто кое што е фаза во која што нели почнуваат нели хормоните, изголемување на енергијата и транзицијата и растот и развојот, настанува еден премин на една фаза, така што може да се зголеми агресивноста, меѓутоа може да се забележи и кај рана адолесценција, и во пубертетот, и во средна адолесценција, и слично па и кај постари адолесценци. Дефинитивно сметаш дека нема разлика дали машки или, мислам, процентуално булингот го имаат повеќе од машката страна или женската страна? Јас не би можела да кажам точни проценти, меѓутоа подеднакво слушам и затоа кажам дека мене не ми изненадување. Тоа што гледаш девојчиња. Да, затоа што нели постојат стереотипи дека машките се тие кои што нели треба да се потемпераментни и слично, меѓутоа тоа не секогаш е случај. Да, уште едно тука би ја завршил почетоков за булингов. Дали може па булингот да се злоупотреби од аспект да се нешто еднашка да кажеш на некој дете да го навредиш и тоа да се пријави да биде пријавено како за булинг? Дали булингот треба да е тоа хроничен процес? Најчесто ако некој каже, одма каже дома, ова ме нарече така и така и го пријавува детето дека прави булинг, дали може да се злоупотреби и тоа би го земал како опција? Не ги изберам овие екстремниве случаи кога е насилство и физичко и секако. Туку некој само да каже нешто, да биде пријавен,
Мислам, тоа може и у игра да се каже, мислам, не... И тоа можам да потврдам дека доста често се случува Така, во тоа секојдневието. Може да се случи, меѓутоа секако дека нели е, како да кажам, ако веќе бираме нешто да е еднократно па да се санира и да не се повтори никогаш, не би одбрале да е хронично и повторувачко. Обично кога станува збор за булинг, се мисли на некакво повторувачко и континуирано насилно однесување. Меѓутоа апсолутно психолошки последици и негативни ефекти врз едно дете може да има и со еднократно насилно однесување врз тоа дете. Така што Тоаш интересно ми било секогаш зошто молчат, зошто не кажуваат. Еве да речеме, ајде онака, зошто дома не би кажале децата? Ако некој ги малтретира, стои како мислам тоа што сум читал што кажа дека они најчесто молчат, они се најчесто не кажуваат за тоа кога се случува. Треба да помине долго време за да признаат дека има таква работа. И дури некој друго другарче да каже, а да не кажува самото дете. Точно. Тоа многу често се случува и има комплексна причина позади истото, значи децата кои што доживеале некакво насилно однесување многу често, не често, него доживуваат страв по дефолт, се уплашени, се чувствуваат психолошка загрозеност, чувствуваат срам, се преплавени од случувањето, може да чувствуваат и вина, може да чувствуваат безпомошност, немоќ. Зошто се случува тоа? Прво имаат страв дека насилството може да се влоши доколку они го кажат и ја заземат позицијата на предавници, нели, на тужибаби. Така што они доста често тоа и во секојдневието знаат да го кажат, не сакаат да го соопштат, може дете да дојде да разговара и да соопшти и да замоли тоа дел од ваквите работи да не бидат соопштени ни на родителот со цел нели да ја нема таа предавничка условно кажано позиција во училиштето, па потоа булингот да стане уште полош. Од една страна пак децата не се толку ориентирани да вербално ги изразуваат работите кои што ги доживуваат и ги чувствуваат, почесто ги покажуваат низ промени на однесувањето и слично, односно мали аларми, кои што ние возрастните треба да ги препознаеме. И има друг момент кој што многу често децата не го кажуваат затоа што преходно или им било минимизирано некаква поплака, некакво однесување на кое што се жалеле, и они се пожалиле, не изреагирале родителите. Ништо на тоа едноставно или се смета. можеби стручни служби, или можеби едноставно не веруваат дека може да има некаква позитивна разрешница или заштита или слично, така што одбираат да молчат. Што значи може да има повеќе причини зошто они молчат. Да. Се би ги поделил, тука би завршил за почеток, онака да не кажам на некој начин како увод за ова све натака што ќе зборуваме. Сега би ги поделил во два дела. Едното да е училиштето, каде што се случуваат главните работи и семејството. Каде најчесто се случува булингот? Во училиштето или надвор од училиштето? Булингот може да се случи и пред училиште, и одејќи на кај училиште, и внатре во училница, и во пауза, и во тоалетите, и после училиште, и на спортските активности, односно во било кој момент, и има некои фактори кои што допринесуваат да тоа биде појачано во одредени моменти, а тоа е отсуство на надзор од возрасен, и колку е поголема групата, односно колку повеќе публика има, толку повеќе се зголемува ризикот да настане некакво насилно однесување. И мора да повторно да дојдеме и до сајбербулингот, односно се случува не само на училиште и надвор, него и многу често закачките што започнале на училиштето да продолжат и понатака само да бидат префрлени во виртуелниот простор. Да, и тоа ќе дојдам до дали наставниците сметаш дека може да го препознаат проблемот? Нели едно време, јас тоа викам, едно време, сега не знам, имаше председател на клас, благајник, не знам, нели треба некој да им пренесе дека ипак децата знаат што се случува внатре, и дали сметаш дека можат наставниците тоа да го препознаат на време и да реагираат? Јас мислам дека дел од наставниците на време го препознаваат и адекватно реагираат, а дека дел не успеваат навремено да го препознаат.
и не го кажувам ова со винувачки тон, не е тоа Не, поентата. Нели, они се оптоварени со голем број на деца, како да кажам, и со административни обврски, и со собствениот стрес секако, така што не е баш едноставно, особено бидејќи спомнавме дека станува збори за форми на булинг кои што можат и суптилно да се случуваат и дека не може да се приметат. Знаете, физичкиот булинг полесно и побрзо се приметува, затоа што нели може да има модринки и слично, може да има искршени, искинати предмети на детето, побрзо се детектира, побрзо се пријавува. Меѓутоа, другиве форми на булинг, вербалниот, психолошкото насилство, социјалното исклучување, тие може суптилно во групната динамика да се прикриени и не се така лесни да се детектираат. И затоа и доста често подолго траат, хронично се случуваат и може да имаат нели одредени последици. Многу е важно од аспект на размислување во правец на солуци, да се размислува да наставниците се првобитно добро обучени, да препознаат било какви аларми кај децата, не само булингот дали настанува, туку дали детето од некоја причина има некакво душевно страдање, психичко страдање, па за да може да се, како да кажам, да се интервенира навремено, што значи е добро да има едукација во смисла на рано препознавање на знаците и апсолутно да се трудиме сите и не само наставниците, него целата околина во која што децата функционираат на се посвесно следење на таа нивна групна динамика. Кој сметаш дека, бидејќи го гледам и се почнуваме, навистина сакам да пробам да извадиме некаков заклучок. Ако може да се извади, иако самата кажуваш дека е многу комплексно, а не е така едноставно кој што изгледа. Иако јас пробувам да ги поедноставам работите, али не може очигледно. Кои се механизмите што сметаш еве да го земе прво школото? Семејството го ставиме на страна, ќе биде наредна тема за зборење. Кои се механизмите кои што сметаш дека во овој момент системот, школото, Министерство за образование, не знам кој да е све инволвиран во тоа, како рапидно да тргне, не да на цело време комисии, вака, зборење, и тоа све да си помине за 3-4 дена, да тоа си продолжат работите, што спрема тебе сметаш дека треба радикално да се направи? Еве Сабајле викаш, кажувам, јас треба, као психолог, сметам дека треба едукација на наставници, не знам, камери во школи. Разбрав. Сите тие најпрагматични работи. Па пред се, у една реченица, пред да навлеземе подетално, би кажала дека треба една соработка помеѓу институциите, стручните лица, стручните служби, родителите, децата, наставниците, медиумите и целата заедница, затоа што станува збор, како што кажавме, комплексен проблем. Во однос на училиштата започнавме, еве да почнеме од учениците, нели како најважен и приоритетен сегмент. Сметам дека добро е да се размислува во насока на едукација за емоционална интелигенција со цел развој на емпатија, едукација од најрана возраст и тоа да се случува не само кога ќе се случи некаков булинг или инцидент, да има, како да кажам, казна, санкција и после тоа да не се прави ништо, него континуирана работа. Емпатија, имаше сега гледам на телевизија, идат во зоолошка градина, го тепаат слонот, го тепаат, мислам, тоа е, не знам од каде доаѓа таа агресија, мислам, до тој степен, тоа се група на деца кои што навистина, затоа викам, апсолутно емоционалната интелигенција, емпатијата, како да ја развиеме кај деца од 10 години, од 12 години? Па таа може да почне да се развива уште од многу порана возраст, почнувајќи нели од кога се мали децата, во првите години, во формативните години и во предучилишните периоди и во училишните периоди. Така што не мислам на истото да биде како едукација само за емпатија, туку истото го размислувам и за комуникацијски вештини, за децата да научат и причинско-последични односи, да научат што се здрави односи, апропо нели се што се случува, да го подигнат своето критичко размислување, така што од многу порана возраст. Од друга страна,
Сметам дека се апсолутно потребни да има јасни протоколи во училиштата за постапување кога ќе има некаков инцидент и слично, да има одредени дисциплински мерки, нели да има одредени санкции, но тоа да не биде нели единствениот начин и слично. Потоа едукација, како што спомнавме, на стручниот кадар кој што е во училиштата, добро е да се возможи да и стручните служби бидат во суштина лица и возрастни кои што се безбедни, кои што се достапни за разговор, за совет и слично. Исто така е многу важно, рековме, нели, подоцна ќе збориме за семејството, меѓутоа едукација и за родителите, да ги препознаваат истите знаци кои што треба да ги препознаат, а се поврзани со менталното здравје и наставниците и стручните служби. Добро е да се размислува за некаков покрај дисциплински мерки, нели, и слично, за некаков засилен надзор, особено бидејќи, нели, спомнавме преходно, булингот знае да се случи кога нема надзор од возрасен и слично. Така што постојат доста работи кои што може, нели, да се расчленат и да почнат да се применуваат со цел да се справуваме со овој предизвик. И уште еден дел кој што мислам дека исто многу битен и е поврзан особено со сајбербулингот, а тоа е дигитално описменување, во кое што децата ќе учат покрај балансираната употреба, ќе учат што да постираат, како да препознаат онлайн насилство, нели, покрај сите форми на насилство, да има некакви можности за пријавување на истото и постапување, како да се заштитат од таков тип на насилство, односно една севкупна едукација во односи на дигитално описменување со цел да и сајбер просторот, како да кажам, биде по-безбедно место за нив. И можам да дадам фидбек дека доста родители се загрижени во однос на ова и не знаат како да ги насочуваат децата. Дали сметаш дека системот доцни за реалните проблеми? Дали мислиш дека е касно све ова или може ова све се стигне, се коригира? Дека вака како што гледам, бидејќи ова, јас стално имам огромен респект имам спрема наставниците и учителите, ова мислам дека они се навистина базата на, не знам, од секој од нас, не знам, јас навистина со огромен респект сум, им се дава една огромна задача по принцип. Они треба да се справат со нешто што они на некој начин не се ни стручни за тоа да го прават, а се бара од нив. И дали сметаш дека они може да добијат некаков тип на едукација за да се справат со овие работи? Апсолутно да. И не знам како е надвор, дали постоја таков тип на едукација? Апсолутно постојат светски антибулинг програми, баш се заснуваат на ова и што преходно го кажавме. Континуирана работа, континуирана рана едукација и на деца, и на родители, и на наставници, и на стручни служби, опфаќајќи емоционална интелигенција, дигитална писменост и комуникацијски способности, ставајќи акцент на правење на безбедни училишни средини. Значи, еден од главниот фокус на тие антибулинг програми кои што се успешни е правење на сигурна, безбедна и средина во која што децата се чувствуваат дека припаѓаат и дека се прифатени. Значи, тоа е нешто што е клучно за одржување на менталното здравје кај децата. И мислам дека сме добро мобилизирани следејќи ги случувањата. Не, има се раздвижи работата и и маркетинг кампањата што ја правеше и ова све мислам онака баш агресивна кампања направија и една од подобрите реклами до сега што сум ги видел реално за ова што се правеше. Мислам дека сме сите генерално мобилизирани и дека апсолутно имаме простор, нели, за развој на истото. Да речеме, еве сега од стручен аспект прашање. Детето има 12 години и он е насилник. Има такви. Како на тоа дете ти ќе му створиш емпатија, како на тоа дете ќе му створиш емоционална интелигенција, да покаже спрема кога он цело време е агресивен, да речеме. Дали он мора да добие стручна помош или сметаш дека на друг начин може да се помогне на тоа дете? Бидејќи пак збориме за дете, значи не збориме за возрасен. Дали има некоја возраст која ќе речеш ова е не може да се коригира повеќе? Јас многу верувам апсолутно во капацитетот за промена, особено во способностите на децата за адаптација и градење на резилиентност и на отпорност.
така што апсолутно би можело да се помогне на Нека јас некое прво би дете. почнал од нив, они да престанат веќе да прават, па после би збореле за децата кои што трпат насилство, да речеме така. Значи, Да. постојат механизми, сакаш да кажеш. Во општите програми, овие што ги спомнавме и како општи предлози кога станува збор за вакви случаи, се препорачува психолошка поддршка и стручна помош и за детето кое што извршило насилство и за жртвата, а се вклучени и сведоците кои што нели преходно ги спомнавме, независно дали случајно се затекнале таму, се преплашиле и молчеле или можеби некако делумно учествувале со снимање, така што агресивното однесување е доста комплексен феномен, психолошки, социјални и индивидуални фактори влијаат на истото и затоа би можело да се работи и со целото семејство заедно Се со детето. се работи ли кај нас на тоа по тебе? Бидејќи ги имаш Апсолутно. информациите, претпоставам, дали таа бројка е голема? Семејни сесии се одржуваат со деца кои што биле извршители на некаков булинг, апсолутно. Се прават и индивидуални сесии со истите и морам да кажам дека може да се постигнат многу солидни ефекти, така што стручната помош е нешто кое што Неминовно. е неопходно и треба да се практикува. Се би спомнал за жртвите, дали се тоа трајни последици? Или не? Апсолутно, насилството може да остави трајни последици врз менталното здравје. Некој кој што бил жртва на насилство, значи пред се може да развие потешкоти со самодовербата, може да има потешкоти во довербата кон другите и врз начинот на кој што го гледа светот, особено децата во чувствителен развоен период. Тие го градат сопствениот идентитет, имаат потреба да бидат прифатени, а современата наука кажува дека нашиот мозок не реагира само и на физичко насилство и на физичка закана, туку реагира и на психолошкото отфрлање и омаловажување, така што многу е важно да, како да кажам, да се размислува во насока на подкрепа на децата кои што се соочуваат и со физичко и со психолошко насилство, иако не секое дете кое што ќе се соочи со некаков тип на насилство, значи дека ќе има трајни последици или дека ќе го одбележи тоа неговиот живот. Тоа зависи од интензитетот, од тоа колку долго време траело, од личните снаги на детето, од тоа дали навремено ќе има поддршка од семејството, од блиски лица, значи од повеќе фактори. И исто така, кога зборуваме веќе за последиците, значи многу добро е познато дека и физичкото, па и долготрајното психолошко насилство е тесно поврзано со појава на анксиозност, со појава на депресивност, со едно чувство на емоционална несигурност и може да направи последици кои што може да предизвикаат да детето се соочува со одредени работи, па дури и до возрастна доба. Значи, можеме да видиме случаи од едната насока и од другата, но не треба да бидеме, како да кажам, негативни во однос на перцепцијата на истото, затоа што стручната помош и сигурната поддршка и како знаат да дадат добри резултати. Со кој е потешко да работиш, со жртвите или со насилниците? Кои се потешки за третман, да кажеме? И двата типа на клиенти носат одреден предизвик и треба да се работи Веројатно со пристап, предпоставам дека пристапот е различен, не е идентичен. И пристап и посекако со еден, како да кажам, пристап кој што апсолутно нели нема да биде осудителен и ќе се проба да се даде максимална поддршка и развој на позитивните капацитети и во едната и во едниот и во другиот случај. Дали се препишува терапија? Или повеќе со разговор и со одредените овие третмани кои што ги имате во
Ние како психолози, психотерапевти не препишуваме терапија, што значи работиме психолошка подршка, психотерапија, таа може да биде низ различни А имате ли психотераписки координација пристапи. со психијатрите, со детските психијатри? Доколку има потреба, во одредени случаи апсолутно Ти соработуваме. сметаш дека треба тоа дете да прима терапија, се препраќа на психијатар и Да, и се прави соработка и паралелно со психотерапискиот процес, со семејните сесии, индивидуалните сесии може да се Да се даде и во терапија. зависност од случај до случај, не само кога станува збор за насилство, односно кога станува збор за се што е поврзано со менталното здравје. така. Тогаш се би отишол во семејството. Дали родителите по тебе се свесни дека нивното дете има проблем? Или најчесто не се свесни? Од твое искуство. Дел од родителите се свесни, но дел од родителите може да се случи да подоцна го откријат проблемот што се случува со детето и за тоа веројатно допринесуваат сите фактори кои што и ние самите нели ги живееме, брзото време, стресот, кризите и слично, така што исто така и игра улога и тоа што преходно го говоревме, дека децата често знаат умешно долго да го кријат тоа што им се случува, но е многу неопходно да родителите бидат во постојан контакт, да бидат во тек во тоа што се случува и офлайн и онлайн, за да може да бидат во контакт со детето и доколку детето манифестира некакви знаци дека има некакво страдање, да веднаш изреагираат. Кои се по тебе најосновните грешки што ги прават родителите? Дали сметаш дека тоа е повторно некаков испуштена е работата што викаме од почеток во воспитувањето на детето или тоа едноставно е работа која што ти не можеш да ја контролираш? Па пред се мислам дека родителството нели е една од комплексна работа, дефинитивно. Најкомплексната, најтешката, најодговорната улога и не постои совршен родител. Родителството се учи и сметам дека секој родител треба да е отворен, да постојано го зголемува своето знаење, особено сега кога живееме во ера да е нели достапна, тоа лесно достапно да се прими. Мислам дека родителите треба да се насочат најмногу кон тоа да ја зголемат присутноста и физичката, но и емоционалната достапност за децата, да имаат еден константен однос и комуникацијски канал со детето, кое што ќе биде со доверба, односно нема да родителот биде со претерано критички став кон детето со цел да детето доколку има некаков проблем да може отворено да сподели, да се плаши да каже. Да не се плаши да каже, така. Да родителот нема панична реакција, нели, да се обиде кога што и да донесе детето дома, што и да изложи дека му се случило, да се обиде да биде смирен. Во зависност од возраста, нели, поминувањето на време со детето низ различни ритуали и многу е важно да има една афирмација, една пофалба кон детето, да не се користат како санкции, нели, физички начини на казнување и агресивно однесување кон детето, затоа што тоа нели е докажано дека може да биде апсолутно негативен модел кога станува збор за насилство и да даде негативни ефекти. Многу е важно да родителот не зборува со детето само за школото и за успехот. Сметам дека е тоа доста битно и самите деца во секојдневната пракса го кажуваат. Какви оцени си добило она, да не збори за друга. Само да биде кога детето се враќа од школа, само што учевте, што доби и слично, него да се зборува и за другите интереси на детето, да се види емотивниот свет на детето, да се збори за хобија, интереси, за социјалните односи и слично, и родителот да биде малце похрабар да ги отвара и сензитивните теми, односно да го припрема детето фаза по фаза, предходно, например, ако следи пубертетот, пред да настане пубертетот, да се зборува за тоа, за сите можни промени и слично, односно да ги отвара сите сензитивни теми со него. Така што таа присутност, емоционална достапност, разговор, комуникација, дневен чек-ин со детето, сметам дека е нешто што е неопходно, а наспроти тоа критичност, емоционална отсутност,
агресивност, немање на комуникација и како може да Дали носат сметаш дека прекумерната заштита што имаат некои родители, сметаш дека негативно влие во однос на тие, да речеме да се плаши, да изгуби самодовербата бидејќи се премногу заштитени од дома? Дали е тоа негативно по тебе или е работа што е скоро нормална, да кажеш? Морам да кажам дека доста често го гледам тој хиперпротективен родителски стил во секојдневната пракса. Тој доаѓа од љубов и од страв кај Да, родителот. јасно, тоа се подразбира дека тоа е екстремна љубов, али има одредена граница И од докога ќе страв, се помине таа граница. Меѓутоа, мислам дека балансиран пристап е најдоброто нешто. Односно, мојот став е дека не треба родителот да биде, нели, така се вели, хеликоптер родител и хиперпротективен и да го заштитува и се да прави за него и место него и затоа што така детето нема да ја развива самодовербата, автономијата и нема да го стекнува сопственото животно искуство и исправување со одредени ситуации, ако родителот постојано скокнува и ги прави работите место него. Од друга страна, па не е добро ни скроз детето да има фул слобода и да нема никакви граници, никаква контрола и слично. Значи, сепак, нели, во главните задачи во родителството покрај љубовта, грижата се и границите и контролата. Така што некоја избалансирана форма, според мене, мислам дека е нешто најдобро, за да може и дете да извади снаги и да прифаќа одговорности, а од друга страна да има една јасна граница од страна на родителот. Да, ја ипак мислам дека семејството е многу битна, мислам може да е најбитна, бидејќи од тука потекнува, мислам дека целиот проблем. Ја што кажав во неколку наврати, ја ми спомнато, децата многу лошо, многу тешко ги слушаат возрастните, но се одлично ги имитираат тоа што се случува дома. Така. И ако е така како што е, тогаш многу може дали тоа што таа агресија да доаѓа од дома, тоа е главниот проблем. И претежно јас мислам и дека и кога се жалат родители дека имаат агресивни деца, кај нас бидејќи сме мало општество, сите се знаат што се вика. Родителот го штити, без разлика што знае дека е насилно детето, он сметајќи дека му помага, уствари му одмага на некој начин. Тука не знам како да се справиме со тие работи. Има различни ситуации, значи апсолутно добро е познато дека како ризик фактор за насилно и агресивно однесување кај дете може да биде, нели, и родителот и семејството, доколку детето било изложено на тоа семено насилство што го спомнавме, сведочело конфликтни комуникации, живеело во дисфункционално семејство и емоционално нестабилна средина, имало можеби и некакво занемарување или константен хроничен стрес и како тоа знае да влие кон детето и како што убаво кажавте дека родителот е првиот модел на однесување, меѓутоа од друга страна и ова не сакам да звучи, нели, обвинувачко за родителите, затоа што пак ќе кажеме на детето влијаат многу фактори. Иако секако, нели, домот и семејството се огромен фактор, може да се каже дека е еден од најважните, меѓутоа тука и социјалната средина и социјалните мрежи и групата, односно детето може да имитира и да има најразлични идоли и од друго место покрај семејството, така што јасно ми е што мислам има логика. Колку се чести по тебе анксиозност и депресија кај децата? Последните истражувања се доста загрижувачки во однос на адолесцентите од 10 до 19 години. Светска здравствена организација кажува дека 1 од 7 деца живее со некакво ментално нарушување, од кои што анксиозноста и депресивноста се најчестите. А од самата пракса можам да кажам дека се многу чести. Секојдневно доаѓаат, нели, адолесценти кои што се соочуваат со анксиозност, со панични напади, или можеби имаат некаква депресивна симптоматологија, покрај овие работи потешкоти со самодовербата или потешкоти во однесувањето од било кој тип, така да постои една сериозна загриженост во однос на општо менталното здравје, нели, во светот и кај возрастните, па и кај децата. Како се манифестира кај детето анксиозноста? Кои симптоми ги дава? Што покажува? И депресијата, двете да ги објасниме. Што се приметува кај децата најчесто како родител? Што би приметил јас? Па
Кога станува збор за анксиозност, Стрес, анксиозност е нека е. да. Може детето да покажува претерана загриженост, плашливост, може да почне да има некакви телесни манифестации на анксиозноста, односно да има чувство дека се гуши или да има такикардија и слично, односно да манифестира телесни симптоми на анксиозност или да има некакви мисли кои што се загрижувачки, кои што не може да ги тргне од умот. Може да има потешкоти, односно да му се намали апетитот или да има потешкоти во спиењето и истите родители да ги забележи. Да има една зголемена нервоза, раздразливост и слично. Може да биде поврзана и со, ако е поврзано и со стресот и анксиозноста, ако се поврзани и со насилството, може да манифестира и одбегнувачко однесување, односно да не иде да иде на училиште, да има пат на фокус и концентрација, односно потешкоти у когнитивните функции, па тоа да резултира со намален училишен успех. Така што детето едноставно го менува однесувањето. Кога збориме за депресивноста, во дел од симптомите анксиозноста може да биде придружна и на депресивната слика, односно може да се јават дел слични промени, а кога збориме за депресивност, доста типично е и пат на волево-нагонските динамизми, односно паѓа волјата кај детето, се намалува мотивацијата, има една анхедонија, не сака, не го прават задоволно работите кои што преходно го правеле, или пак од друга страна може да реагира импулсивно, агресивно, значи и таков тип на манифестација може да има и некои од посериозните симптоми кои што може да се доста загрижувачки се да има некакви мисли за безнадежност или може да се јави некакво себеповредување или може да има мисли дека животот веќе не е вреден, односно да се јават некакви суицидални идеации во некои случаи кои што се така позагрижувачки и апсолутно веднаш захтеваат нешто се презна. Стручна поддршка и нешто да се превземе. Дали агресијата по тебе мислиш може да представува повик за помош? Да, апсолутно. Ние, како да кажам, треба да внимателно да ги разгледуваме сите случаи во кои што дете има агресивно однесување и да не идеме со тие, зборам за јавноста, со избрзување, усмисла на лошо дете и слично и такви ствари, затоа што и агресивноста, иако морам да нагласам дека секој кој што сторил насилно однесување не значи дека ако разбереме што е позадината на агресивноста, дека го оправдуваме истото однесување. Јас сум апсолутно кога има насилно однесување да се има мерки и одговорност и санкции плюс стручна помош, така што во позадината на агресивното однесување може да има некакво психолошко страдање, болка, незадоволство, фрустрација, тага и други емоции кај детето, кои што може да бидат крик за помош и треба да му се понуди стручна помош. Она последнава тема која што ми е онака интересна, што ја напомену неколку наврати е телефониве и социјални мрежи. Мислам дека тоа можеш цела емисија да направиш за таа, али неминовно е да ги спомнеме и тој сајбербулинг, како го кажа. Какво е решението? Мислам, не можеш да им ги земеш телефоните на некој начин, може да им ги земеш у школа, кој што има сега ситуација, после школа пак ќе го земе телефонот. Како сметаш дека може ли да се стави контрола врз тоа? Јасни се сајбербулингот, мислам тие сите пристапи, начинот на кој што постојат милион начини да ти направи некаков тип на сајбербулинг. Што викаш, може и слики, може и видеа, може све, буквално се да се направи моментално со artificial intelligence и така натака. Повише би отишол на тоа дали сметаш дека самиот телефон создава одредена анксиозност кај детето? Да, може да создаде одредена анксиозност, особено поради преголема употреба, особено поради споредување со тугите животи и гледање на некакви идеализирани слики кои што прават еден одреден притисок кај детето. Така што доста е честа, како еден симптом кој што се јавува и што е тоа што го забележувам,
искрено забележувам, ова прашање многу често го добивам, Да, односно јасно. е една од најголемите загрижености на родителите и морам да кажам дека мака мачат голем број на родители со воспоставување на контрола над ова. Се служувам дека не е решение само да се земе телефонот и толку, особено кај деца кои што премногу го употребувале, тоа може да даде нели една голема емоционална реакција и раздразливост, така што ако тоа се прави, советувам да е постепено скратување на времето и пополнување на времето со други активности, како спорт, хоби, интереси, разни групи и слично, па и семејни активности и ритуали со детето кои што постепено, секако е тука и социјализацијата на детето, која што добро е да биде нели во живо, не само преку гейминг и онлайн, така што мислам дека и преходно тоа што го спомнавме за дигиталната писменост, односно доколку и децата ги научиме кои се негативните последици од прекомерната употреба и они тоа го разберат, мислам дека исто така би било од бенефит, меѓутоа групната идентификација и пополнување на времето и така ќе се добие во суштина еден балансиран ден во кој што имало и школа, имало и дружење, социјализација, имало и спорт, имало и учење, имало и семено време, па има и време за социјални мрежи или гейминг и слично. И се тоа може да се постигне, да се искомпонира. Да, ја мислам дека и тоа упорно го потенцирам. Сметам дека поготово кај децава, мислам дека спортот е number one лек за све што постои, и анксиозност и бидејќи претежно кога спортуваат, мислам дека све се тоа здрави деца, значи сите тие на некој начин околу себе имаш здрави деца и мислам дека најдобар лек, не знам колку мислам дека се практикува се повеќе и повеќе и не знам, ја мислам дека тоа е единствениот лек кај што ти баш тоа што го потенцираше да му се даде некаква занимација на детето ван школото што е. Така. Да го умориш, што викам ја, на некој начин да размислува на друг начин. Да му се понуди нешто, така е. На крај го секогаш го поставам прашањето дали сметаш дека вештачката интелигенција може да помогне во оваа ситуација? На сите им го поставам тоа, бидејќи... На што мислите, во која ситуација? Со булингот? Не, конкретно, за да се... Конкретно, кој беше Моника Сијановска професорка, го правевме тоа го разговаравме, да речеме, може да направиш програми, ти да направи програми кои што секој ден ти ги менува и ти ги зима светските програми на учење и на стекнување на емоционална интелигенција, за стекнување емпатија, значи правење на филмови кои што он самата артифишал може да ти ги менува и да ти даде како секој ден нова книга да добиваш на некој начин во однос на оние базични работи. Дали сметаш дека може во третманот на децата повеќе, не за да се употреби вештачката интелигенција, или иако мислам дека во психологија и психијатрија последната гранка каде што ќе може да допре вештачка интелигенција, али сакам да го слушам твоето мислење, што мислиш? Уопште во психологијата, нека не е во булингот. Мислам дека е убаво кажавте дека психологијата и психијатријата се гранки кои што бараат човечки контакт, и вклучуваат во самиот дел од третманот и во процесот на тоа што помага на другиот човек е токму директната комуникација во живо и емпатијата и нешто кое што не можеме да го добиеме од вештачката интелигенција. Иако сум многу срекна за другите делови кои што можеме да ги земеме како алатка, од незе, како користење на алатка која што може да даде некакви предлози и совети и слично, структури, да направи истражувања и слично, апсолутно тој дел меѓутоа мислам дека да биде тоа избалансирано со човечкиот дел и со човечкиот фактор, тоа би била најдобрата комбинација. На крај би завршил со прашање каков совет пробим дала на родителите? Наједноставно по тебе, што би ги советувала? Онака, да има сега стотина родители, што би им кажала? Би кажала да бидат присутни, да ја задржат комуникацијата со децата, да се фокусираат на градење на доверба со децата,
да ги учат на вредности кои што вистински вредности, затоа што живееме во едно време во кое што се изгубени вистинските вредности. Во кое што некако за жал ни се измешаа повеќе работи, имаме дел е тоа предност, меѓутоа некои работи ги губиме, така што да го задржат контактот, да им даваат љубов, да им даваат внимание, да зборуваат со нив, мислам дека тоа е една од најважните работи. И исто така би им кажала дека е многу важно и тие самите со цел, нели, да може да бидат подобри за родители и за своите деца, да си даваат и време за себе и за сопствениот личен раст и развој, затоа што, нели, се најважниот модел од кој што децата секојдневно црпат. Ивана, фала ти многу што беше гости на мојот подкаст. Мислам дека имавме интересна емисија. Морам да изгледам уште еднаш сега кога ќе заврши целата, бидејќи многу информации се дадоа и мислам дека јас сум многу задоволен и се надевам ќе биде гледана за да едноставно убаво го ги објасни голем број на работи. Се надевам ќе допре до таму кај што треба и мислам дека треба ова не само ја, туку сите кои што имаат некаква можност преку социјални медиуми или како и да е, се повеќе да се зборува за ова и да едноставно да бидете константни гости секаде на некој начин. Супер. Фала ти уште еднаш што беше мој гости. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, почитувани слушатели, се гледаме наредната недела со нов гости. Почитувани гледачи, почитувани пријатели, ако ви се допаѓа нашиот канал и нашиот подкаст, јас и мојот тим би ви биле благодарни ако не заследите и притиснете subscribe.